Март 2019 година Скопје стана првиот град од Македонија што се приклучи на мрежата Зелени градови на Европската банка за обнова и развој. Се изработи акциски план, документ што точно ги лоцираше жешките еколошки точки. Даде временска рамка и проценка на средствата колку ќе чини спроведувањето на секоја од предвидените мерки. Поставената цел беше амбициозна, но речиси 5 години подоцна никој ниту знае, ниту чул до каде е планот. Град Скопје ќе стане водечки, одржлив град во регионот, што на неговите жители ќе им нуди висок квалитет на живот, преку обезбедување чисти воздух и вода за пиење, зелени простори и пристапност за сите, при тоа придонесувајќи во напорите за справување со климатските промени. Акцијскиот план ги идентификува, приоритизира и требаше да помогне во справувањето со најтешките предизвици во заштитата на животната средина. Како најболни точки беа наведени квалитетот на воздухот и аерозагадувањето, резултат на загревањето на домакинствата, индустријата, транспортот, градежната офанзива. Потоа загадувањето на реките во Скопје, недоволната отпорност на катастрофи, зашто потврда ни стигна со поплавите во Стајковци и околината, нерационалното користење на водата и опасноста по изворот Рашче, како индустриските жешки точки од типот на Охис. Во документот е наведено дека по нашите улици се тркалаат стари дизел возила, граѓаните немаат квалитетен јавен превоз, а зелените простори се намалуваат на сметка на претераната урбанизација. Поделбата е направена во 3 категории. Најитни мерки се потребни за справување со аерозагадувањето, загадувањето на реките и отпорноста од катастрофи. Умерен приоритет се дава на справувањето со нерационалното користење на водите, загадувањето на почвата, нанесено од урбанизацијата, индустриските жешки точки, депониите, како и на емисијата на гасови од транспортот, енергијата и управувањето со отпадот. Како најмал приоритет се ставени ризиците по биодиверзитетот и заканата за зелените простори. Планот, освен што ги лоцира проблемите, нуди и решенија. Дел од мерките треба да се спроведуваат до 2035 година, а за секоја од нив има и колку пари ќе се потрошат. Например, над 1 милион евра за заштита на изворот Рашче и Лепенец, 20 милиони за модернизација и проширување на водоснабдителната мрежа, 90 милиони за БРТ, уште неколку милиони за подобрување на велосипедската и пешачката инфраструктура. Се на се, над половина милиарда евра треба да се вложат за Скопје да стане зелен град. Во 2019 после долги разговори, праење стратегии, градот влезе во мрежата на зелени градови на Европа на ЕБРД, во кој што беше предвиден сериозен акцијски план со цел да во наредните 15 години состојбите кои што се со години и години трупани ги отклониме, а кои што се по сите анализи кои што беа направени, причинителите на загадувањето и аерозагадувањето, меѓутоа и загадувањето општо како појава во Скопската котлина, не приметувам дека во изминативите 2 години има било каква активност, како што впрочем се случува и на многу други работи кои што градот ги имаше започнато. Жално е што сите анализи, експертизи кои што беа направени, сите всушност можности кои што ги нуди тој акцијски план за Скопје како дел од мрежата на повеќе од 100 зелени градови во Европа стагнира. Но не само што поранешниот градоначалник Шилегов не гледа активности за исполнување на целите од акцијскиот план, ниту актуелни советници во градот немаат никакви информации за она што се случува со овој документ што требаше да го извади Скопје од живата кала. Прво имаме два проблеми. Едното е дека имаме многу ниска комуникација со сегашната администрација и ние како советници не знаеме до кај се одвиваат проектите што ние сме ги гласале во сегашниот состав, камоли проекти кои што доаѓаат од претходната администрација. И второто нешто кое што е проблематично во цела Македонија и не верувам дека е само во град Скопје, каде што кога ќе дојде нова администрација, сите проекти од старата администрација се фрлаат на страна како лоши и неважечки, чека ние да направиме нешто ново, она кратковидноста што ја правиме од наредните 4 години само и затоа не може ние да направиме некој проект кој што трае долго. Така да краткиот одговор е не знам до каде е работата, бидејќи едноставно ние како советници не добиваме никакви извештаи за проектите кои што се одвиваат во град Скопје. Мислам дека премногу се персонализираат во политиката периодите. Времето на Шилегов, сега Шилегов почнал, ја не го продолжувам, значи тоа нити Шилегов, нити Трајановски пред него, нити Костовски, нити Пенов не го носиме од дома, тоа е наследство, да речем, или богатство на самата институција.
затоа што во политиката вие сте и минливи и менливи, што значи останувате определен период, создавате определен капитал. Тој документ е дефинитивно капитален за нашиот град и она што логично очекувате кај здраворазумните луѓе е да има континуитет на она што науката се произнела дека е потребно за нашиот град. Иако аерозагадувањето е наведено како сериозен проблем во акцијскиот план, сепак се посочува дека не достигаат податоци од кои што навистина ќе се разбере сериозноста и големината на проблемот, иако со жешките точки кои влијаат на здравјето на секој од нас, надлежните мора итно да се справат. Градски мерни станици и поречиси 5 години од овој план нема. За да знаеме дали се подобрила состојбата со воздухот, треба да излеземе со податоци. За да имаме податоци, треба да имаме мерни станици кои што ќе може да покажат дали некоја мерка што сме имплементирале го подобрила или влошила воздухот. Бидејќи ги имаме државните мерни станици кои што чат пат не работат, се расипуваат и често знаеме да слушаме од политичарите жалење зашто работат или не работат, тогаш ние како Зелен хуман град побаравме градот Скопје да постави градска мерна мрежа од мерни станици за која што имаме обезбедено буџет втор пат поред. Дали акцијскиот план за Скопје Зелен град е се уште активен? Дали се работи на исполнување на зацртаните цели и што е досега направено? Дали воопшто се започнати некакви активности? Дали има некакви резултати? И дали градот има пари да го спроведе планот? Ова беа прашањата кои ги испративме до кабинетот на градоначалничката Арсовска. Но таа ја продолжи до сегашната практика да не комуницира со медиумите, а со тоа и со јавноста. Надвор од она што значи себе промоција. И конечно да почне да дава одговори на прашањата за незиното работење. Овој план е тешка и сериозна задача за било која градска администрација. Дотолку што се става под прашање дали градот сега или во иднина има човечки, но и финансиски капацитети на овој начин да се трансформира, а со тоа и да се спаси од промените кои доаѓаат.